Површината колку 15 фудбалски игралишта во атарот на Ново Село, на што се потрошија 10 милиони денари за расчистување, повторно се полни со отпад. Дивата депонија во Ѓорче Петров се полни со отпад. Рампите се повторно отворени, а ѓубре има повеќе од било кога. Деновиве беа забележани камиони во сопственост на општината, како го носат сметот на оваа локација. Иако во февруари жителите добија ветувања од надлежните дека просторот ќе биде исчистен и на местото ќе има паркови, и сега дишат загаден воздух, а непријатна миризба се шири на околните населени места. Во изминативе денови искочија во јавноста неколку видеа каде што може да се види директно како општинските камиони под директива на градоначалникот Нумовски влегуваат и депонираат шут, смет, ѓубре, точно позади мене на овој појас кој што се наоѓа тука покрај реката Лепенец. Тоа се случува во континуитет подолго време. Значи, ова невидено вандализам. Ова е срамот. Ова е срамот што ни го нанесоа. Ова е срамот, види депонија, види ова, види ова. Од сегде се носи. Од општина Ѓорче Петров велат дека чистењето на депонијата е стопирано поради корона кризата и потврдуваат дека општинските камиони привремено истовараат смет на истата. Проблемот е што нема претоварна станица, но тоа е привремен проблем, пак ќе кажам, и затекнат проблем кој што се скрши на нас. Ние се обидуваме со сите сили да го решиме и се уверувам дека ќе имаме наскоро решение. Според темпото кое што го гледаме, се надевам дека во наредниот месец или два целосно ќе биде санирано, ќе се затвори. Воопшто тоа место нема повеќе да се вика депонија, туку ќе се вика парк. Она што ги загрижува граѓаните е зошто надлежните, ако го стопираа расчистувањето, повторно ја полнат и онака дивата депонија. Од општината велат дека за месец-два на ова место нема да има отпад, туку зеленило.